За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите солен ролат со моркови. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Жолчките ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Потоа ги матиме со миксер. Го додаваме кечапот. Мешаме со лопатка додека смесата се соедини. На ситната страна од рендето во садот рендаме четири моркови. Го додаваме брашното. Мешаме со лопатката додека смесата се соедини. Потоа со миксер ги матиме белките. Изматените белки ги додаваме во садот со претходно подготвената смеса. Мешаме со лопатката додека добиеме еднолична смеса. Смесата ја ставаме во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме во длабок сад со вилушка го дробиме сирењето. На ситната страна од рендето во садот го рендаме кашкавалот. На истата страна од рендето ги рендаме киселите краставички. Во садот додаваме половина од мајонезот и киселата павлака. Мешаме со лопатка додека филот се соедини. Ја вадиме кората од тавата. Ја отстрануваме хартијата. Потоа ја свиткуваме кората во ролат во навлажнета кујнска крпа. Омекнатата кора ја одвиткуваме од крпата. Ја премачкуваме со филот. Врз филот ги редиме круговите шунка. Врз нив премачкуваме со преостанатиот фил. Филуваната кора ја виткаме во ролат. Преостанатиот мајонез го додаваме во садот со павлаката и мешаме со лажица. Потоа го премачкуваме ролатот со мешавината од павлака и мајонез. Украсуваме со листови макдонос и кругови варен морков. Сечеме парчиња од ролатот. Скалесто ги редиме на чинијата за сервирање. Декорираме со кечап и листови макдонос. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70 минути. Добар апетит!